Детската градинка „7 септември“ во Пехчево ја продолжува својата мисија за енергетско ефикасна и еколошка градинка. По реконструираната фасада и столарија, детската градинка во Пехчево ќе ја заштитува еколошката средина и ќе заштедува и со затоплување со новите котли на пелети кои деновиве за прв пат беа пуштени во употреба. Ова е веќе еколошки начин на греење, нов систем. Имаме поставено два котла од по 100 киловати, така што ќе бидат на некој начин и економични, во смисол во зависност од временските прилики, значи како има потреба, така ќе ги употребуваат. Капацитетот одговара према просторот за греење. Проектот Општина Пехчево го доби преку ГЕФ програмата, која инвестираше околу 20.000 долари, а целата инвестиција чинеше 41.000 долари. Останатите 17 ги обезбеди Општина Пехчево и 4 детската градинка. Проектот беше финансиран како продолжување на проект кој што беше спроведуван во Општина Пехчево за изготвување на општинска стратегија за климатски промени, при што како резултат на потпишан меморандум за соработка помеѓу Милију Контакт Македонија и Глобалниот еколошки фонд, решија еден од проектите да биде проект за замена на котлите за парно греење од нафта на пелети во детската градинка „7 септември“ во Пехчево. Заштедата на детската градинка во Пехчево со новото затоплување ќе биде околу 30%, истакна директорката Гордана Вазлиска. Инсталирањето на овие нови парни котли за нас е многу значајно за нашата установа, затоа што сега еве ќе имаме енергетска ефикасност, заштеда на електричната енергија, зашто претходно имавме еве друг начин на греење. И покрај тоа, не само енергетската ефикасност, ние многу ја цениме, значењето е уште поголемо што сега ќе бидеме еколошки, нема да ја загадуваме околината. Детската градинка „7 септември“ има капацитет да згрижи околу 90 дечиња, а во исчекување се да го добијат и проектот за инсталација на сончеви колектори, со што ќе се заокружи целта за целосно енергетско ефикасна и еколошка градинка.